Едно прашање, како да го дочекаме или како требаше да го дочекаме месецот Рамазан. Ние гледаме во светот како некојаш ќе се одржат некои европски надпреварувања во фудбал, колку време се припремаат околу тоа. Или сега мислам дека веќе и почнаа олимписките игри. Како сите се припремаат за некој работа? Како се активираат во нешто? Зошто знаат дека е нешто вредно и без трпение го очекуваат. Припремаат секакви свечени работи околу таа работа. Но ние, како требаше да го пречекаме овој благословен мубарек месец, месец на Куранот? Затоа што Мелекул Џибрил во месецот Рамазан доаѓа, а пегамбер салаллаху алейхи ве селем му го цитирал Куранот. Затоа и месец на Куранот, зашто Аллах Џелешану Куран вели: "Шахру Рамадан аллади унзила фиhi ал-Куран." И ние го објавивме во месецот Рамазан како рахмет и како милост. И кој што луѓето ќе ги избави од темнината на светлото. Тоа е Куранот. Затоа треба да поставиме тоа нас, ние да си го поставиме прашањето како требаше да го пречекаме овој благословен, овој мубарек месец. Зашто треба да ни биде драгоцен и на достоинствен начин да го пречекаме. Рамазанот влезе веќе во нашите кујки, а колку ние сме свесни за неговата вредност и за неговиот плод, тоа е веќе сосема друго прашање. Зашто кога ние би знаеле каква е вредноста на месецот Рамазан, пегамбер салаллаху алейхи ве селем рекол дека ќе посакате да биде цела година месец Рамазан. Кога вие ја знаете вредноста на Рамазан. Рамазанот е дар од Аллах Џелешану, кој тој го пропишал и на понарешните народи, она што преска го спомна нашиот брат Дово. Но Рамазанот во овој уммет има посебни одлики. Затоа и пегамбер салаллаху алейхи ве селем рекол, преска што го спомнав хадисот на пегамбер: "Куллу амала ибни Адем лаула исмаил исм." Што рекол секој човеково дело кај човек, кај Аллах Џелешану се наградува. Доброто дело се наградува од 10 до 700 пати. Но Аллах Џелешану вели: "Ва ана аджзи бихи", но вика ја за постот посебно наградува. Посебна е таа награда за постачот. Ние знаеме дека Аллах Џелешану за постачот припремен дури посебен блеск во џеннетот, посебна врата за постачот. Затоа што Аллах Џелешану дал и ќе даде неизмерна награда за постачот. Што значи дека посебно добрите дела во месец Рамазан има посебна награда. Посебно Аллах Џелешану ги наградува добрите дела кои што човекот или постачот ќе ги направи во текот на месец Рамазан. Затоа нас ни е потребно, драги браќа, што повеќе да се активираме во правење на повеќе добри дела во текот на месец Рамазан и да ги отстраниме сите наши лоши навики кои што сме ги имале пред месец Рамазан. Прво е да имаме искрен ниет. Се што ќе правиме да правиме за Аллах Џелешану. Второ е да се направи теобе за нашите направени гревови, затоа што Аллах Џелешану во Куран вели: "О робови мои, кои сте се огрешиле кон себе, немојте да губите надеж во Аллаховата милост или во Аллаховата вера." Аллах Џелешану ги повикува сите оние кои што себе си направиле грешки да се покајат во овој месец. Трето, често и повеќе да го учиме или читаме Куранот во овој месец. Исто така, неопходно е Рамазанот да го сватиме како прилика за прочистување на нашите души и јакнење за нашиот иман и нашите животни амбиции. Затоа еден доста познат доктор за исламот рекол: "Рамазанот е операција за човекот, али без нож."
ali bez nož operacije, со тоа што ќе се очисти. Исто така во Рамазан да правиме што повеќе дова истигвар, како што спомнавме претходно, некои асхаби после Рамазанот. После Рамазанот излагале 6 месеци, правеле дова, како да Аллах Джелешану му го примни нивните ибадети, нивниот пост, правеле дова кај Аллах Джелешану. Затоа се пренесува од Ебу Хурейре дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ве селем рекол: кога ќе настапи Рамазан, се отвораа дженнетските, а се затвораа джехнемските врати. Футиат тавабу рахмети, се отвораат вратите на рахметот, на милоста и на дженнетот. Толкувајќи го овој хадис, каде и јас спомнувам дека тука се работи за еден вид на совесен однос на верникот кон своите дела. Па во тој месец работи повеќе дела, што автоматски придонесуваат во намалување на лошото. И на таков начин шеитаните изгледат како врзани. И на крај, да не би го одземам вашето скапоцено време, да правиме дова, да Аллах Джелешану цврсто не задржи во овој месец Рамазан и оние кои што се надвор, да молиме Аллах Джелешану да ги упати и ги доведе во џамија и да навистина се окористиме во овој благословен и мубарек месец Рамазан. Нека Аллах Джелешану ги помогни сите муслимани од целиот свет. Нека Аллах Джелешану и нас не упати на правиот пат. عباد الله أقول قولي هذا أستغفر الله ولمن أستغفر الله يغفر له